браќа и сестри, дигорска фамилија. Синоќа го изрешетавме 170 прашања, претседателот го извадивме од патики, од чорапи, го извадивме од ѓон, го лансиравме да не знаеше где е лево, го изрешетавме на секое едно прашање, нема више да остане ништо анонимно, неодгатнато, тајно, скриено. И сеа со ова поентата што се инволвирам, вложувам, нерви кинам и време у пикот на празниците, све за да ви удоволам и да у правилна насока ја тргнеме работата. Немам никаков чар, за општо добро го правам и за сите ние у кошот кај што се гледам и ја, да ја намалиме тензијата. Еве, вчера кога слушнав дека ќе иде нагоре дозволата, ја идам таму да апелирам гласноговорник да се спушти, кога ја дознав текот како тоа се рихтира, како е донесено све тоа да така стигни да се така донесува таа и диригира. Знаев дека од денеска ќе стане Трета светска рибарска војна у група. И дајте прекинете со клевети, тантари пантари, поентата на тоа видео што отидов да го снимам у четири дела, кој после Нова година ќе биде серијалот објавуван у група, е да се одговори на сите ваши прашања и тие се правилните, исправните и текот како води до секое едно решавање, каде може или каде не може, и да се судриме со реалноста. Сите оние кои се ложачи, потпалувачи, анонимни, скриени, будали, штракнати, заканувачи, тантара пантара, еве јавно ги помикувам, тие сите мрсомуди, на секое едно прашање на кое нема да веруваат, јас слепо веруем на све тоа што вчера таму го слушнав, за да ставиме да им ја затнеме муцката, јас ставам 1 на 10 кладба. Он 1000 евра, ја 10.000 евра. Јавно идеме кај сака он, што сака, доказите ги вадиме и нека ми ги лапне кога е толку сигурен, жглава де 10.000 евра. Ако не, муцката жгла патент и крај, нека не ја нарушува атмосферата више. Ако е он глупак, нека не ги носи другите у насока глупа, туку нека ја тераме у исправно решавање на проблемите, зашто такви инат буткање, само бендисани кои појма немат кај е лево, а сакат упорно нешто да се докажуваат, инат да буткат, со главата у ѕид да удират, сме денеска кај што сме овде, што викам, у Нов Зеланд ќе искочиме од што тонеме у муљ, бар да цапкавме у место и тоа ќе беше напредок на споредба кај отидоа сите околу нас другите со кои се споредуваме. И све ова е правено, значи, да се стави крај на шпекулациите и напред да гледаме и конструктивно да дебатираме, да наоѓаме решенија, а не со клевети, ти ова, ти ова, ти ова, ти ова, никаков доказ нема и све е погрешно од исправното што е на таа тема. И пак велам, секој еден понатаму кој ќе тантара пантара после видеата, мајчин, така е како што викаш ти. Ајде, брату, еве ти 10.000 евра, идеме кај сакаш, документите вадиме, земи ми ги, ако не, ја тебе илјадарче. Па чим си толку мајчин, сигурен си, тантараш пантараш, гласноговорник си, паламудиш, мрсомудиш, ми ги направи доле цитрони. Што ти е проблем да си толку сигурен да ми ги земеш 10.000 евра? Јавно пред сите, у живо, транспарентно. А ако не си сигурен, затни ја муцката и чао, Роки, гледај телевизија, вести гледај, нека те лажат, нека ти перат памет. Ама не ги труи рибариве, колегиве, кои не знаат на кај терат, уште ти си им потребен со негатива да ги билдаш, да ги срскаш. Гледаш до кај дотидна работава, меѓу себе очи си вадиме. Поентава на ова, јас што го правев интервјуто, е да се стават више крај на тоа и како едно да функционираме и да ги решаваме унапред да тераме у новата година. Затоа ви оставив порака, ова е трејлер најава видео, не трејлер за патување, туку трејлер оној за рекламирање. Се гледаме до година, дебатираме, спремајте Кичановиќ, како вика оној познатиот, знаете кој, и така се решава на дело. Ја кога сум 100% сигурен, еве, 10 на 1 ви понуда. Пред сите, јавно, гласно, транспарентно. А не тантере, пантере, тантере, пантере, а на дело шипка. Оној вчера ова ќе прави, тоа ќе прави. Кога му реков кукавица си, со лажен профил сакаш да не креваш на нозе, да не дигаш на револуција, свитка опашка, се избрише. И со такви се тие све што тантарат, пантарат, два со два што не знаат колку е, ама најгласни се, мнозинство се, и го перат мозокот и на оние мањина кои се неутрални и не ја разбираат работа, пошто овој народ не знае да се информира, туку му е најлесно кој што кажал и ќе ја пуштат 100 пати лагата и станува вистина у нивна глава. Ако сте толку сигурни, пак кажам, еве понуда отворена. 1 на 10, собери ми ги, жглабате. Утре друг, ти јаки, се праеше мангуп на видео, на галамеше, ајде сега дојди со мене, документите тап, тап, ајде, батка, уживо, еве, снимаме, фрц 10, земи ми ги. Оголете ме. Ама ако не батка, на клоци после со плачење, илјадарчеш глав по џеб. Или затнете муцките крај, седете публика, едуцирајте се, па кажете нешто паметно. А не само плукање, парите мои, парите, кои твои пари, бе, Роки? Појма немаш ни како функционира систем, не знаеш леб кај купуваш, од кај ти се меси, не знаеш кој ти чисти у влезот дома, кој ти е домар у зграда, ти ќе кажуваш таму ќе системите ќе ги рушиш, министерствата ќе ги оправаш. Абе, собираме пари за деца болни ни се лечат со донации, собираме ваздух најчист у свет дишеме, не се покренуваме за тоа. Сега у Министерство за земјоделство, водостопанство, шумарство, што неа ни знаете скраценицата што значи, покрај толкаво земјоделие, покрај толкаво шумарство, ние ќе се замарат со нас, гранка небитна, да не губи време тоа, таму се парите ке шантето, и со нас он ќе ја смалува, ќе ја прави, буџетот ќе го скратува, нас да ни улоболува од нашиот луксуз, што е, аз ли се ова, бе, Роки, не е задолжително ти да идеш по риби, ти се може ќе идеш, ако не, барај друго хоби, што да ти кажам, ја и не ми одговара и мене, нема да можам, нема да идам, ама не клеветам и шпекулирам и лаги пласирам и така ја револтот ќе го искажам. Гледам нешто да чукнам главата, нешто корисно да направам, свест да покренам, да мрднам у права насока, а не само ва, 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 со ќорци, со ќорци решетаме колку, од кога постоиме ко држава и у Нов Зеланд уште малце искачеме, потонавме, отидовме у васионите. Ајде, убави празници и се гледаме, чао. Ќе заборев уште ова, PS, онако што се вика, PS додавам. У 10 години група моја водење, раководење, една лага не сум кажал, клевета, шпекулација сум пласирал, мутел водите, нешто агенда скришна терал, нешто по тепих пикал, у џеб ставал, за мене нешто ја водел играта, колото, на сметка ваша или да погрешна сока некого го праќам у стилот, иди бе, гајле ти е таму, фаќај риба, нема кој да ти дојди, тантара пантара, тапкачи по рамо, кога некој ќе го видат со мрежа, што не го фати, што не го утепа, кога он ќе го види, е, брат, седи, сега ќе си нарушувам ја мирот, а за друг кога е, он убица е, плова трупови секој ден од него што ги убива. Затоа смирете се малце, кај што не знаете како идат работите, не влагајте со клизачи, кај што се мерат оние работи, со грзот не седнувајте. Прво мерете, скокнете, па кажете топ, измерете, па сечете. Значи, нишанете, па пукајте. Значи, неам клевета, неам лажга, неам погрешено ништо, ми се контрирате по коментари, лажам, правам ово, оно. Еве ви кажав, ко секој што мисли дека лажам, кладба да ставам и само така ќе решаваме. Не можам ја на секоја будала да му се правдам, сега да идам да му се објаснам. Ме заболе таквото за некој небитњаковиќ, ама ако е до толку тапацира јавно и ме прозива, у секое време батка, кажи у 3, у 3, станувам, у живо снимам, у група пуштам и идеме кладбата, паричките, земи ми ги на клоца, испрати ме со плачење да си одам, затвори ми ја муцката, за навека да избришам и група и све да отидам у Бардов у депресија да ја тонам. Ама ако не, ти ќе бидеш тој, Роки. Ама ако си спремен, ако не, ќути, гледај, пак ти кажам, турски серии, не се бавте кај што не ти е место. Не ја терај кај водата кај што не му е местото у текот. Ја правиш само раскол и таа веќе што е направена хаос ситуација и некој што пробува нешто да среди, го прљаш и тој го брукаш, му го деморализираш, со тие што се борат луѓето, од нив најголеми навреди секој ден добиваат. Значи, не знаете како идат некои нешто, информирајте се, ќе викате до збор бил у право човеков. Пак повторам, у 10 години немам една лага направено, немам една дамка црна, немам една шпекулација, немам клевета, немам задња намера, немам. Еден ќе се најдеше до сега од лажен профил, ќе направеше, па нешто ќе сервираше за мене бљувотина. Ни таков нема. Значи, мене ми е чиста совеста, у 5 сабајле разбуди ме, што сакаш прашај ме, станувам, идам, докажувам, се објаснувам, на моја страна е вистината. А ако е на твоја страна, ти кажав, имаш 10.000 у секое време од мене. Евра. Чао.